по две книги, која е позната. Првата книга се вика Сифету Сафе од Ибн Джоузи и другата книга се вика Ел-Бидаја и Нихаја од Ибн Кесир. Кажува дека од Нафи, од син на Омер, се вика Абдулла. Омер, ради Аллаху Анху, имал син Абдулла. Излегле во пустина, слушате се овој пример, значи, пошто во пустина патуваме да слушате за пустина. Излегле из пустина и застанеле да каснам нешто. Побарале некој дрво и кај дрвото седнале да јадат. Син на Азрет и Омер и некој друг. Во тој момент овци. Доаѓаат овци. Овчар со овци. И син на Омер, Ибн Омер, вика, чекајте луѓе, дај да го викнем овчарот и тој да касне пустина, може гладен, може жедене. И го викаат на овчарот. Овчаре, бујрум, придржини се. Бујрум, касни нешто со нас. А реко ми, извини, фала, Аллах да ме награди, ама јас постам. Јас постам. Викле, нова горештина, нова сонце пустинско постиш, машала ти, значи во себе велат, ово е сигурно голем човек, голем верник, во пустина, овчар на сонце, пркаш овци, лево, десно, и плюс постиш, значи тоа мало, морген што викаат, да, морген, значи, мало утре што викаат. И сега, Абдуллах ибн Омер сака да го тестира. Вели, овчаре, дали би ми си продал една овца? Че ти платам колку сакаш? Реков, извини ја, јас сум измешан. Јас сум слуга. Немам право да ти продавам нешто што не е мое. А веќе слушам. Ти земај ги парите, стави ги во чеп. Кога се вратиш на вечер дома, кај газдата, кај стопано, рече му, екелеха зиеба. Волк ја изем. Опусти на може да се случи тоа. И тој ќе те поверува, пари во джеб, арвидерчи, а како така, пријатно. И тогаш види овој бедуин, овој овчар во пустина, не читал ниту книги, ниту хадиси, ама има на тоа нешто има во срце, тој има иман. И тој вели, ејн Аллах, ја ехал араб, е, брате арабе, каде е Аллах? Ако газдата можам да го измамам, дали можам да го измамам Аллах? Како ќе одговарам на судни ден пред Аллах за оќелне? Да земам нешто што не е моје. И тогаш овој се зашуди. Ибн Омер, син на Омер, се зашуди каков иман, каква вера во Аллах има во овој човек. Ој, слуга, роб. Па му рече како се вика твојот газда, му кажа Филан ибн Филан. Отиде во Медина, сега кај што е во Медина. Ова случка се случила овдека. Отиде во Медина и го најде газата. Му рече, тој роб. Порано се продавале робови како денеска патриќани. Му рече, тој роб. Кажи ми колку пари го продаваш. Не ми е за продавање. Јас сакам да го купам. Ако кошта 10, е там 100. Тоа стадо, колку купали кошта? 5000 евра. Еве ти 10. А вече зошто? Јас сакам да го купам. И го купи. И овчарот, збориме овчар, слуга, го купи и му подари слобода. И му го купи стадото. И дојде во пустина. Се врати во пустина кај овчарот. И му рече, тој збор, ејн Аллах ја ехал араф. Каде е Аллах? О, брат араф. Ако тебе те мамам, Аллах, дали можам да го измамам? Како ќе одговорам кој ќе застана пред Аллах на судни ден? Човек ти дал на чување овци, а ти продаваш и велиш волк ја изел. Хадихи келимете. Аатакатке фи дунја. Ја текикуке инша Аллах фил ахире. Тој збор те ослободи на дунја. И ти доби слобода и стадо овци.
se nadava neka Allah azza wa jalla će te oslobodi i od džehennemski ogan da uđeš u džennet. E ovo je pustina. Da postiš u pustina i da se čuješ od karana. Nije potrebno čovjek mnogo da zna. Čovjek treba samo da bude vernik, čist. Kako? Počne od sebe. Da li je dobro da mamiš? Da li je dobro neko da te mami? Da li je dobro neko da ne ti oplati hak? Da li je dobro neko da zbori lošo za tebe? Ako ne čini za drugogo, ne čini za tebe. Stalno bidi kantar za sebe so drugite. I toga što rekao Muhammed s.a.v. u hadisa hej, nemoj neko od vas da umre, se dodeka nema, ne veruva vo Allah i vo sudni den i ne se odnesuva so luđeto kako što saka tije da se odnesuva dobro sa nebo. Znači, ako ti sakaš da vidiš česen i drugi te bude česni, treba ti da vidiš. Ako sakaš neko ti pomogne i ti pomogne. Ako sakaš neko da ti dade i ti dida i ti dadi. Ako sakaš neko da te saka i ti treba sakaš. Então